Тешка победа во изборната единица 3 оствари ВМРО ДПМН на вчерашните парламентарни избори. Традиционалниот убедлив победник на овој политички простор, овој пат едва извојува победа откако подршка доби од 47% од гласачите, кои му донесоа 10 пратеници. Дефинитивно, сублимирајќи ги резултатите, граѓаните на Општина Штип покажаа и докажаа дека им прекосат на неправдите. Впрочем, тоа се случи и во текот на вчерашниот ден, во денот на изборниот процес. Штипјани покажаа дека се зобнува, покажаа дека се за промени. Морам да истакнам дека не се забележени никакви инциденти, нерегуларности за во текот на изборниот процес, но исто така се забележени во самата кампања и предизборна кампања доста притисоци, уцени и закани кои што може би влијаеле на изборниот резултат. Како и да е, ние продолжуваме да се бориме за Македонија, да се бориме за Штип, да работиме во интерес на граѓаните, а јас сум убеден дека граѓаните на Штип ќе го препознаат тоа. Од друга страна, споредено со досегашните изборни резултати, СДСМ потврди континуитет во поддршката, бидејќи го повтори изборниот исход од изборите во 2016 година и повторно освои 9 пратенички мандати подкрепени од 42% поддршка од граѓаните. Граѓаните ги препознаа вистинските вредности и ни дадоа можност да ги продолжиме нашите прогресивни заложби за убава иднина на Република Северна Македонија. Денеска концептот парите кај граѓаните го порази концептот обнова на режимот. Концептот на интеграција го порази концептот на изолација. Сепак релативното изненадување е Левица, која за прв пат по долгата доминација на ВМРО и СДСМ од нив успеа да откине добро гласачко парче и на големите партии им зеде многу значајно пратеничко место, кое сигурно е долго ќе ги боли. На политичкиот изборен терен број 3 вчера беа уште 10 други партии, кои со исклучок на ГДУ не направија значителен резултат и неа надминаа просечноста. Интегра бара од државните органи да се вложат себе си со се свое, за да ги расчистат овие сериозни сомневања во јавност, да понудат здрави материјални докази за кредибилноста на процесот и да смират јавноста која што е шокирана од се што се случуваше во текот на вчерашниот ден и денес. Не смее да се доведе под прашање највисокото демократско право на глас и со тоа да се компромитира целиот изборен процес. Интегра ќе бара и физички увид преку нашите правни тимови во неважечките гласачки ливчиња, затоа што постојат основи на сомневање дека и во тој дел е вршен изборен инженеринг. Исклучок од нив е ГДУ со Петар Колев, кој во Штип доби над 600 гласови, кои се оптимистички вовет во локалните избори, бидејќи сериозно се доближува до бројки кои обезбедуваат советнички места. Тоа што покажуваат резултатите е тоа дека Граѓанско-демократската унија има сериозен потенцијал на следните локални избори да има свој представник во Советот во Штип, кој што ќе ни даде можност нашите ставови и политики да ги отстојуваме и во Обштинскиот Совет. За нас беше важно да излеземе на овие избори со нашата платформа, нашите видувања, да ги запознаеме граѓаните и да видиме каква е нивната реакција. Се потоа се наши први избори и сметам дека особено во Штип Инаку СДСМ својата златна подршка вчера ја имаше во Делчево и Берово, а рамото најдобро досега за партијата го подметна Пробиштип. Пробиштип направи најмногу компаративна, ако спредиме разлика повеќе од 2500 гласа, 3560, 2016, сега само 67 гласа негатива. Резултатот е повеќе од одличен за Социјалдемократскиот сојуз во Пробиштип. На некој начин тоа е и верификација на доброто работење, можам да кажам. Драги сограѓани, подражувачи на европските вредности, коалицијата Можеме, предводена од СДСМ, покажа дека ја има довербата кај граѓаните. Разликата од 1001 глас во Делчево и довербата во скоро сите избирачки места покажува дека сме на вистинскиот пат. Од друга страна, на овие избори ВМРО ДПМН има најмала доверба досега во изборната единица број 3. Во Штип победи со символични 64 гласови разлика, а појасот за спасување стигна од Виница, каде партијата доби 4284 гласови, при тоа остварувајќи разлика од 820 гласови пред СДСМ. Ние сме задоволни од постигнатиот резултат во Виница. Уште еднаш се покажа дека граѓаните на општина Виница
Најголемата довреба ја имаат во МРДПМНЕ. Во однос на излезноста од ДИК потврдија дека излезноста вчера во изборната единица 3 била околу 58%, што е за 14% помалку во однос на последните парламентарни избори.